Писмото е еден од најважните изуми во развојот на цивилизацијата, културата и општеството. Неговата старост се датира со околу 10.000 години. И во Македонија, писмото и јазикот се присутни од најстари времиња. Според досегашните сознанија, првото писмо се зародило во Сумер, тоа е јужен Ирак, таму каде што се составуваат двете големи реки Тигар и Еуфрат и се вливаат во Персискиот залив, денешен Ирак. Во развојот на писмото можат јасно да се издвојат три основни фази. Предписмениот се разбира е најдолг, но од моментот кога почнале да се запишуваат овие информации на некој начин, било на дрво, било на коска или на камен, тоа веќе може да се следи. Најстариот начин на такво оформување е рабушот. Рабушот е со рецки или цртички се забележуваат количини, но за какви предмети станува збор, веќе треба да се одгатнува. Такви рабуши има од многу старо време. Во Харвард Юниверзити, во Америка, се чува една коска, земена од средниот исток и пренесена во музејот таму на од 30.000 години пред Христа. Иако во античко време службен јазик бил грчкиот, има докази дека уште во античкиот период се говорело на македонски јазик, односно дека од тогаш датира старомакедонскиот јазик. Сочувани се и стотина гласи, стотина зборови од старомакедонскиот. Од нив може да се види дека античкиот македонски не е грчки јазик, дека грците ги сметале античките македонци за варвари, со најпогрдни зборови се однесувале за Филип и за Александар. Од тие стотина зборови, можам да кажам некој, така да спомнам, како Сариса, копје македонско, кое е типично за македонската армија. Други зборови, како индоевропски јазик, тој се разбира, има сличности и со соседните балкански јазици. Да речеме, АД одговара на грчкото Айтхер. Айтхер е воздух. Етер, што викаме ние. Етер. Но фонетските промени во тие индоевропски зборови се различни.
Она што е во грчкиот «тх» овде е «д». Објективни научници кои ги проучуваат старобалканските јазици наоѓаат дека античкиот македонски е најсроден со тракискиот, со дакискиот, но уште повеќе со фригискиот или бригискиот. Тоа се оние староседелци во јужниот дел на Македонија, од Охрид, Родопите, па се до Дарданелите. Малку е познато дека една од најславните цивилизации, фригиската, има корени токму од територијата на денешна Република Македонија. Поточно, до 13. век пред нашата ера, бригите живееле во денешна Централна и Западна Македонија. Во последните 5 години јас се занимавам со проучувањето на бурушаскиот јазик, кој инаку е познат во светската лингвистика, именно по тоа што се смета за изолат, значи јазик кој не може да се поврзе со ниједен друг јазик во светот, и од секогаш предизвикувал интерес поради тоа. Тоа е како едно јазично островче во северозападен Пакистан, во височините на Хималаите, каде што се сочувала една архаична култура која нема врска со ниту еден од народите околу нив. Во моите проучувања, јас појдов од нивната легенда во која тие велат дека се потомци на војските на Александар, именно од нивните женачки со персиски жени. И тоа ме поттикна да ги споредам, овој јазик, да го споредам со старите јазици што се зборувале во Македонија. Тие споредби донесоа најтесни врски со фригискиот јазик, кој по потекло, значи, е од Македонија и кој е во јадрото на она што се зборува јазик, на она што се вели јазик на територијата на Македонија. Студијата, издадена во 1998 година, е рецензирана од највидните специјалисти на 20. век од овие области. Од областа на фригискиот јазик, од страна на професор Владимир Нерознак. Од областа на брушаскиот јазик, од страна на професор Едерман и покојниот професор Климов, како и од професор Размусен од Универзитетот во Копенхаген, Данска. Сите тие се сложуваат дека оној материјал што јас сум го нашол покажува врски со старите јазици што се зборувале во Македонија. Тоа е многу значајно, бидејќи досега се сметаше дека од тие јазици речиси ништо не е останато. Историјата на Македонија главно ја гледаме низ очите на хелените и на римјаните подоцна, а многу малку речиси ништо немавме од тој стар автохтон народ. И значењето на овој материјал е што ни се јавува еден неочекуван извор на најнеочекувано место кој може да ни фрли светлина на она што се случувало посебно на јазичен, но и на етнокултурен план на Балканот. Интересното е тоа што овој материјал покажува дека и во текот на 33 векови, например, во македонскиот денешен јазик има зборови кои до сега не можеа да се објаснат, а одеднаш со овој материјал добиваат своето толкување, што покажува дека денешниот македонски народ, и покрај тоа што постојано му се негирала врска со старата историја, значи се покажува дека и тој, како и сите, значи, населеници на овој простор, а може би и повеќе од сите, има значајни врски со таа стара историја и дека постои навистина еден цивилизацијски континуитет во Македонија. Во бурушаскиот јазик, кој потекнува од фригискиот, и во македонскиот јазик, има зборови кои денес имаат исто значење во обата јазика. Постојат повеќе зборови, како например зборот «врне» или зборот «бара», кои и по 33 века во обата јазика се со исто значење. Овие зборови се со ова смисла само во македонскиот јазик и ги нема како такви, например, во бугарскиот, српскиот, ниту во грчкиот јазик.
последните открития на руската наука, например, Гриневич, една позната книга, говори за прасловенската писменост. Ота прасловенска писменост, сушност, тој ја групира и ја уврстува и критско-микенската писменост и цивилизација. И тој успева записите, оние стари археолошки наоди од критско-микенските цивилизација, која е стара некде околу 2000 години, барем оние што се откриени, да утврди дека може да се расчита со помош на словенскиот код. И успева тоа да го направи. Она што пред него многу познати научни имиња не можеле да го сторат. Тоа покажува дека на тамошните истражувања и на етрурските записи, еве ги, например, ваква, исто така лесно читливи со помош на словенски јазик, говорат дека словените не се дојденци, дека тие биле во Европа и на Балканот многу одамна. Сите познати научници кои работеле на грчките митови и што ја представува таа митологија како грчка, мора да признаат и признаваат дека грците, кога дошле на Балканот околу 1200 година пред новата ера, всушност ја нашле тој митолошки свет, го нашле сосем изграден. Тој митолошки свет е светот на протобалканските народи, а протобалканските народи, меѓу другото, биле македонците, илирите и тракиците. Тоа биле се меѓу себе блиски народи. Ниједен извор не говори дека словените дошле. Јас не знам од каде. Во науката се наметна мислењето дека словените негде околу 6-7 век направиле инвазија на Балканот. Прочем, во летописот на времените лета од Нестор Киевски, точно и прецизно е кажано дека славјаните беа од секогаш тук. Браќата Свети Кирил и Свети Методи се основоположници на македонската средновековна писменост и култура. Во 9-тиот век тие ја создаваат првата словенска азбука, глаголицата, и првите словенски текстови напишани со диалект на македонските словени во Солун. Од тогаш и македонците може да го прифатат христијанството на свој собствен јазик и да го разберат, а во претходниот период беше на нашиот терен присутно грчкото и латинското писмо. Затоа ние крајот на 9-тиот век и формирањето на Охридската книжевна школа го сметаме за револуционарен чин, означање не само за Македонија, туку и за целокупниот словенски свет, вклучувајќи ја Русија и западните Словени. Првите глаголски знаци кои што ги имаме сочувано и денеска во Македонија, надвор од ракописите, тие се сочувани делумно во манастирската црква Свети Наум Охридски, во Тремот, на столбците, и тие се од големо значење за славистичката наука воопшто. Самоиловите надписи на Преспанското езеро, што се најдени и во Битола, се испишани, односно клесани, во камен на старословенски јазик. Тоа е надписот од гробот на родителите на цар Самоил, од село Герман, во Преспа, а потоа и надписот на царот Владислав, кој што е открил во Битола. Тој е од почетокот на 11-тиот век. Инаку глаголицата, концепирана како свештенско писмо,
е видлив литургиски символ на христијанската вера, изразена на староцрковен словенски јазик. Кога е составувал глаголицата, Свети Кирил водел сметка и за бројната вредност на буквите. Тоа е многу важна работа, затоа што бројките во известна смисла им предходат на буквите. Таа вредност е според редот во азбуката. Се почнува со број 1, буквата А, која е во вид на крст, десетката И, јота, соодветно на јота грчко, иницијал на Исус Христос, Ро, и кон овие три основни знаци со кои почнуваат три енеади групи букви од по 9 знака со вредност од 1 до 10, од 20 до 100, од 100 до 1000, за 1000 немало знак. Константин тука додава четврти знак, чаша, путир, чаша на спасението. Кога на литургијата се приопштуваат верниците, овде сака да каже, мноштвото словенско се приопштува кон Христа. Споени овие знаци од А кон Ч вертикално и од И кон Р хоризонтално, се добива крст. Откако го создал писмото, првата работа што ја превел и што почнал да пишува, Константин го превел Евангелието, изборно Евангелие превел, без кое не може да се изврши никаква служба во црквата. Искони бе Слово. Тоа е почетокот од првата глава на Евангелието по Јован, што се чита на Велиден. Делото на Свети Кирил и Свети Методи го продолжуваат Свети Климент и Свети Наум Охридски. Во македонските цркви има голем пробив на словенската писменост. Свети Климент е назначен за прв словенски епископ и го воведува старословенскиот јазик во официјална богослужба. Текстови со словенски надписи се среќаваат и на бројни артефакти, меѓу кои се и оние во манастирот Свети Пантелеймон, кој датира од 12-тиот век. Исто така се среќаваат и во Марковиот манастир во Скопско. Покрај старогрчките, во голема мера словенски ракописи на икони и фрески во овој период се среќаваат и во манастирот Свети Андреа во Матка. Што се однесува конкретно до храмот во кој што сега се наоѓаме, би укажале дека пред се постои титовски надпис, непосредно над вратата, на влезот во црквата, кој што не известува дека храмот е заветнина на македонскиот велможа Андреаш, кој што има титула Млад крал, кој што е брат на крал Марко, и црквата била завршена во 1389 година. Надписот на митрополит Јован е добро сочуван во протезисот на олтарот и тој ни ги дава многу конкретни податоци за мајсторите. Многогрешна го Јоана митрополита и Григорија монаха, писавши се, спомени го Господе, работ или робот свој, многогрешниот Јован митрополит,
и Григори Монах, кој што ја заграфираа црквата. Другиот надпис е сачуван во Джакониконот на алтарот и тој ни говори за Кирил Калист, кој што бил илуминатор. Тие се творци на овај храм. Старословенскиот јазик напишани се бројни црковни книги и книги на богослужба, односно тоа бил јазикот пред се на православната црква. Во периодот од 12-тиот до 18-тиот век, овој јазик се употребува во ограничена функција како јазик на литературата и во администрацијата, како македонска црковнословенска варијанта, во која нашол одраз живиот народен изговор. Преку така наречената дамаскинарска книжнина, доаѓа до промена на основата на црковнословенскиот јазик во народен јазик. Особено во средновековието, во 16-тиот век, кога се забележуваат карактеристични промени во структурата на нашиот јазик, дамаскинарската книжнина придонесе да се зголемува функцијата на народниот јазик. Имено, според проповедникот Дамаскин Студит, книгата може да ја доближи христијанската содржина со јазик кој што му е близок на народот. Дамаскинарската книжнина бележи околу 200 ракописи во Македонија и традицијата на писмениот црковнословенски јазик трае се до крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век. Може да се каже и пошироко во овој век, бидејќи ние имаме ракописи, како, например, ракописите Ерминии, прирачници за зографи, кои што во црковнословенскиот јазик бележат едно штедро присуство на народниот јазик. 19-тиот век, особено овој период, е значен како голема порта за влез на народниот јазик во функција на писмен јазик во Македонија. Таа дејност започнува со дејноста на нашите први писатели Јоаким Крчовски и Кирил Пејчинович. Во основата на нивните книги, покрај црковнословенскиот јазик, се многу присутни елементи на нашите народни говори. Во 1840 година, кон предговорот на книгата «Утешение грешним», познатиот културен деец Теодосије Синаицки забележал дека јазикот на Пејчинович не е клуч од сребро или од злато, туку е клуч од железо и челик кој што не се свиткува, но го отвара срцето на народот. Значи, народниот јазик ја презеде својата функција, книгата му беше разбирлива на современиот читател. Гордан Хаджи Константинов Джинот е еден од првите народни учители кој го воведе македонскиот јазик во наставата. Тој издаде и свој буквар, таблица первая и други оригинални трудови. Значајно е дека Јордан Хаджи Константинов Джинот имаше и свој погледи за формата на литературниот јазик кај нас. Тој тие своји ставови ги изнесе во познатата статија за јусовите. Меѓутоа, Джинот го постави, но теоретски не го разреши ова прашање, кое што доби своје целосно разрешување и практична примена кај Партени Зографски. Партени Зографски е човекот кој што теоретски го постави, го разработи и практично го спроведе прашањето за литературната форма на писмениот јазик кај македонците. Тој е автор на првиот македонски учебник «Кратка свештена историја на Ветхозаветната црков». Овој учебник бил објавен во Галата
1857. година во Цариград и стана образец кој што го следеа, како непишано правило, и другите наши македонски учебникари. За учебникот Свештена историја, Рајко Жинзифов ќе запише дека родителите во Кукуш не можеле да се нарадуваат кога нивните деца го читале свештеното писание од владиката Партени, кој подоцна станал и владика во Кукуш, и ним не им било потребно да им се преведува светото писмо, бидејќи самите го разбирале тоа што е напишано. Јазикот од учебниците на Партеније зографски го следат учебникарите и луѓето од Перото. Кузман Шапкарев, како народен учител, има и свој буквар на македонски јазик, наречен букварче. И Димитар Миладинов издава свој учебник на македонски јазик. Поетот Константин Миладинов, следејќи ги идеите за унификација на македонскиот писмен јазик, ги пишува песните «Бисера», «Сираче» и најпознатата «Тага за јук», со што придонесува да се пее на неговиот мајчин народен јазик. Македонистот Ѓорѓи Пулевски ке рече: «Народ се велит луѓи кои се од еден род и кои зборуваат еднаков збор, и кои кажуваат и се другарат еден со други, и кои имаат еднакви обичаи, песни и веселја. Тие, луѓите ги викаат народ, а местото во кое живуат народ се вели отечество од тој народ. Така и македонциве се народ, и место во нивно е Македонија». Ова гледиште на Пулевски представува основен постулат за ставовите на македонистите, а особено на избистрените ставови на лозарите во 90-тите години на 19-тиот век, каде што препознатлива е мислата на Темко Попов дека дури и ако самиот Исус Христос се симне од небото, никој не може да го убеди македонецот дека тој е србин или бугарин. Учебникарот Пулевски го напиша учебникот Слогница Речовска, а исто така објави и речници, триазичникот и четириазичникот, кој што требаше да му бидат во функција на современиот македонец во разбирањето на несловенските балкански јазици. Континуитетот за македонската форма на нашиот литературен јазик најде свој дефинитивен израз во ставовите на Крсте Петков Мисирков. Во статијата «Неколку зборови за македонскиот литературен јазик», објавена во книгата «За македонските работи» во 1903 година во Софија, ги содржи познатите ставови на Крсте Петков Мисирков. Имено, за основа на тој јазик треба да послужат говорите од Велешко, Прилепско, Битолско и Охридско. Крсте Петков Мисирков даде и предлог за фонетски принцип на нашиот правопис. Исто така, тој даде и предлог за неколку графеми што се однесуваат на македонската азбука. Блаже Конески одигра фундаментална улога не само при чинот на кодификација на македонскиот стандарден јазик, туку направи и огромен придонес за научното проучување на македонскиот јазик, за негова афирмација широко во светот, потоа придонесе за жизненоста на нашата стандардно-јазична норма во практиката, а исто така придонесе и за едуцирање на многу генерации лингвистички кадри. На научен план тој е автор на трудовите «Граматика на македонскиот литературен јазик», «Историја на македонскиот јазик», «Од историјата на словенската писменост во Македонија», «За македонскиот литературен јазик», «Македонскиот 19. век», «Јордан Хаджи Константинов, Джинот», редактор е на тротомниот речник на македонскиот јазик и на многу други трудови. За Блаже Конески, јазикот ја представува душата на еден народ.
сонуваната држава за македонците и тоа само еден нејзин дел, Вардарска Македонија, станала стварност дури по 4-годишната народно-ослободителна војна. На 2. август 1944 година на историското заседание на АСНОМ, антифашистичкото собрание на народното ослободување на Македонија во Прохор Пчински, македонскиот јазик бил прогласен за службен јазик во државата Македонија. На 5. мај 1945 година е усвоена македонската азбука, а на 7. јуни 1945 година е усвоен македонскиот правопис. Со тоа се кодифицира македонскиот стандарден јазик. Во повеќе деценискиот развој, институционалните организации, меѓу кои Катедрата по македонски јазик Блаже Конески, Институтот за македонски јазик Крсте Петков Мисирков, Одделението за јазик во Македонската академија на науките и уметностите, Семинарот за македонски јазик, литература и култура, дадоа огромен придонес за научното изучување на македонскиот јазик. Македонскиот стандарден јазик, со многовековна писмена традиција, ја покажува моќта како европски јазик на изразување на најсовремените содржини на човековата дејност, постоење и обштење.